Да, уште едно издание на Вербалиум и ова е на некој начин, ајде да речеме, мал, мал јубилеј, 10, не знам кој може да се пуфали само со 10 издания јубилеј, ама добро звучи вака, ќе кажеш 10 издания, не е така лошо. Најново издание на Вербалиум, во кое што имаме една екстремна тема, со која што ќе позборуваме со нашиот драг гостин Лазо Миновски, кој што денеска во студиото на Вербалиум. И пред да започнеме со сите оние разговори, муавети кои што си ги правиме овде опуштено во студиото на Вербалиум на улица Народен фронт 1916, и да напоменеме на многу важна работа, тоа дека она што го споменавме во минатата епизода со Пере од нокаута, тоа дека од сега па натаму ќе може да донирате по некој денар, долар, јен, турска лира или грчка драхма за потребите на Вербалиум и снимањата на овој подкаст или видеокаст, како сакате наречете го, со мотото бирај тема, имаме разни теми. Ќе можете да донирате на овој имплеер линк кој што ќе го видите сега тука доле на екраните, и едноставно се работи за една платформа на која што можете и пред било кој да ги видите премиерно најновите изданија на Вербалиум, можете да се претплатите на тоа, можете да донирате одредена сума по ваш избор и да не поддржите во напорите овој подкаст да трае и да обработиме што повеќе теми, да снимиме и овој човек тука да земе 20 денари, овој човек таму да земе 50 денари, гостите не земат ништо и така, освен кафе, кока-кола или слично, и да продолжиме да ги емитуваме, да ги снимаме изданијата на Вербалиум. Еве, дојавме до 10-то издание, значи не заборавайте, донирайте, кликнете лайк, сабскрајб, шернете ги содржините на Вербалиум и поддржете не да се расшири оваа информација. Што повеќе, еве, например, нашиот денешен гостин многу-многу не знаеше за овој подкаст, освен тоа што го видел од предпоследното издание, ако не се лажам, со Констракта. Не знам, Лазо, дали знаеш, ние и промовираме и домашни бендови, имаме секоја епизода по еден бенд во Вербалиум. Наскоро ќе имаме тазе фришки бендови и снимки од истите. Оваа епизода ќе ги имаме. Не знам што одговара најмногу. Мислам дека Вселена Утика одговарат, бидејќи автоматски, нели, како човек се качува на ние сите врвови, нели, на планините, поблиску си до Вселената и затоа Вселена Утика денеска. Што да се каже за овој човек денеска кој што е гостин во Вербалиум, освен тоа дека повеќето, барем во Скопје, сега не знам по други градови, вака познати ти викаат, те препознава некој, освен овие кругови байкерски и како да го наречам на другото, алпинистички? Па не знам качувач, како да го наречам. У принцип да, веќе се знаеме во Македонија кои сме и што сме. Збореме тие што работат малце по-напорно, тие што работат по-екстремно, тие што сака да излезат од комфорт зоната, да. Иначе и да, иначе има многу планинари велосипедисти во Македонија. Ова Сртка овде, кажи ми сега, од нешто ти од последново качување, останата, си ја држиш бојава, предпоставам тоа, ве лупа сонце, или море малку сонце сте имале на ова последно? Да, имахме малку сонце, ама пазите што е интересно, имахме малку сонце, ама се движиме нагоре со магла, сонцето не го гледаме, а вечерта сме црве. Од висината. Ето и тоа го да знам. Тоа е циркулација или некоја... Не знам што да кажам, идеме нагоре, пошто сме облечени нормално, функционираме, не стоиме во место и осеќам топлина по цело лице, осеќам топлина. Па ќе се облечам капа, па навечер ќе видам дека цело чело ми е... Ама веројатно е она рефлексија од снегот или слично, не па, знам. Па најверојатно, да. 100%, а имавме 2-3 дена и сонце, кога бевме еден ден во бејскамп и еден ден кога трнавме нагоре по висинските кампови и кога имавме сонце, не утепа рефлексија до сега. Како сикаш епот, сите ме овој Манаслу сикаше? Манаслу, да, Манаслу. Тоа е еден од 8-те или 10-те највисоки врвови на Хималаите? Не, таа е 8160 метри и е 8-миот врв од сите 14 врвови над 8000 метри. Тие вистинските врвови што се на Хималаите. Ова капчево се од старт ми е мистерија, што ова ти е... Ова ми го дадоа од агенцијата, каде што бев со агенција 8К. Горе на Непол. Има многу агенции тамо. А што значи ова 8000... 8000K, да. 8K, да. Така е над 8000 метри, да. А што е ова 8848? Тоа е... А не, ово им е плюс врвот на... Односно, висината на Монтеверест. Монтеверест, така. Да, висината на Монтеверест. Добро, и што ти беше сега предизвик, кажи ми, ти обично нели слушаме за освоени, не знам, твојата, да ја наречам, колешка по пасија или на... Идеш, одеше од по најголемите врвови на секој континент, ти малку имаш специфичен избор на врвови или на, како да ги наречам?
Да, јас предизвици. Ајде. Јас сакам веќе влегов трета година поред оваа година. Како се искачувам со велосипед на со точак на високи планини, нели 5416, па 5895 Килиманджаро, ова на Дамаван 5609 метри. Значи тоа ми е една пасија, ми е убаво ми е со велосипед кога сум горе, иако не е така лесно и едноставно да имаш ранец со планинарска опрема и плюс велосипедот на себе да го мкнеш. Не се вози сега. Тоа сега да прашам, бидам некои снимките, поприлично го мкнете, Точаков. Малку се вози. Да речеме, овој врв, каде што бевме сега, голем процент за нагоре, кога идевме, го носевме на грв. Чеки, сега да кажеш, на овој бевте, во Непал бевте со... Не, збориме за Дамаван. Тоа што беше во август месец, крај на јули. Тоа беше во Иран, да објасниме на... Во Иран, да, во Иран. Дамаван те... е највисок врв во Иран и највисок вулкан во Азија. Неактивен или активен? Па види, тоа кога ќе му текне? Па цело време излагаше сулфур. Интересно е тоа што со Нешко и со Илија, со Русан се договоривме ако можеме да бркаме, како што Илина бркаше Севан Самит, највисоките врвови на сите континенти. Има Севан Самит вулкана, значи сите највисоки вулкани во сите континенти. Да речеме Елбрус го има. Ја имам веќе три Елбрус во Европа, Килиманджаро во Африка и третиот е Дамаван во Азија. Тоа е едно нешто каде што функционираме со велосипедот. Друго да нешто е што ме повлече веќе трета година поред, адреналинот каде што веќе кетоочаците ми помина, а го има многу присутен на високите врвови на Хималај. Ти помина во која смисла не се предизвикува? Па не, немам. Мона маунтин байк, не знам, кај имаше гледав на ова, на Пилистер има една прилично солидна стаза. Да, јас порано организирав трки, се надпроварував, идевме и надвор во Македонија, и тук организирав на Водно и на Шапка даунхил трки, али не е тоа. Друга е горе, повисените горе, а опасноста, смртноста е многу повисока него оваа доле. И тебе тоа те... Да, јас сум магнет. Мртви, само сум јас. Јас сум магнет за таквите работи. Се што е warning, црвено, опасност, каде што сите ке го заобиколат, ке се трна на страна, јас идам натаму. Јако знам дека е тешко, ме влече патот натаму. Добро, ова последна експедиција не ја завршивте, ако може така да се каже. Едно е задоволството, нели, да се качиш, не знам до која висина стигнавте таму, до... Да, 6700 или 6800, не знаеме са точно, на сите различно ни покажуваше Гарминот од агенцијите, дека 6800, на некој им 6750, 6700. Да, ова е мојот прв висок врв, што не го искачив. Се погодија така куцките да тие луѓе што стигнаа малце порано во Бејскам, да речеме од 2 септември па натаму, они успеа да се качат. Од 404 луѓе, кај што беа рекордни издадени пермити и дозволи за Манаслу, само се качаа 40-тина. Јас стигнав 12 септември, јас која почнав од на 13 септември, на 14 септември со првата ротација за да идам нагоре, веќе они се спуштаа од втора или од самит, веќе од врва. Ротации се, само да појаснам, не можете да се качите на врв од старт, затоа што ќе ви удри висинска болест. И така да први ние почнува... Како оди тоа? Одиш еден ден, па... Да речеме, ние без кампот на 4860, ние тргнавме од 3600 метри, па тука си два дена одмараш, па посидовме до камп еден, па се симнуваме пак надали во без камп, па втора ротација идеме до камп 2, до камп 3, со спиење на камп 1, камп 2, со... да го допреме камп 3, па се симнуваме надали, после третата ротација, по секој камп, камп 1, камп 2, камп 3, спиеш камп 4 и идеме директно на самит, на врв. Добро, не се качувате догоре, затоа што дојдовте предупредување, нека има, не знам, лавени, погинати. Да. Што се случи све таму? Од самиот... Пред малку раскажуваш и како звучало, лака оф рекорд, како звучат лавени, баш... Од самиот почеток имавме... Подобро слушате ги мајка ви и татко ви, од како тоа слушате, лавини. Од самиот почеток имавме во Бејскам дош, па потоа преразна во снег, а нагоре секој ден ни паѓаше снег.
Ние имавме од 3-40 сантима до 1,20 м паднато снег преку една вечер. Ние на вечер не спиевме кога идевме нагоре по високите кампови C1, C2, C3, затоа што муравме од 20 до 30 минути да ги тресеме шаторите, затоа што ќе не снегот ќе го скршеше шаторот и автоматски имаме проблем. Муравме од тресеме шаторот, сите да ги тресеме шаторите за да све се трне на страна и можеш да функционираш, але не дека ќе спиеш. Пак не можеш да спиеш ради воздухот, ради ладното, ради висината и ради лавините што пукаат лево и десно, па мора да ги слушаш да видиш да некоја скршне пат и дојде на кај нас и не затрупа. Постои таков ризик? Да, постои. И дали предупредува, дали е тоа безбедно да речеме оние сите како стигаат предупредувања кога ги имаат? Не, безбедно на планина сите планинари. Умираат 90% од аваланш, од лавини и тука никој не може да открие кога и кај ќе пукне лавина. А поготово вие денови каде што ние бевме многу луѓе, каде што многу го пречевме, го сечевме снегот, каде што лавините беа секој дневни. Ние веќе на првата ротација имавме една смртоносна лавина, позната скијачки, една шерпа загина, па после стигна втора лавина, па трета, па четврта. Едноставно Министерството за туризам на Непал допис до сите агенции да се затворат тие 3-4 планини во која беше и Манаслу, и Даулагири, и Химоли, и таму некои други врчења. Добро, ама нема да те спречи сигурно да се врат некој така ми делуваш. Не, никакво. Ти обично посетите ги Инстаграм страната и Фейсбук страната, не знам што имаш друго активно, ме пофали се. Да, Фейсбук и Инстаграм. Од овие профиливе, Лазос има доста овака репортажни моменти од сите тие качувања, па добро и од трки повремено, кога има нешто со Бекериве. Проследете ги, видете ги, има доста моменти, нешто се пожали минатата експедиција на, па и пред тоа на интернет нешто. Ве зезале со интернетов нешто, скап била не достапен. Ја, на пример, платиш сакаш да ставиш некој предоставам клипови од буквално од секој сегмент. Па да, ја сакам да видат сите да влезат во мојата приказна, се што се случува горе, што осекам јас да и моите пријатели, и роднини, и фамилија во дома, сите да знаат до кај сум, што сум и како сум. Единствено која не сум од Бејскам нагоре, нема шанси, тука нема интернет, али и доле која бевме, Непал е многу зезнат, многу слаб интернет има, и тоа само кога има сонце, пошто сонце немаше и тоа беше редкост да добиеме интернет, па молев, а платив тамо некој неограничен интернет за некои 300 евра, тоа беше ужас. Да, за 20 дена 300 евра ги взимаат без никаков проблем. И немаш. Па морам да се мољакам од нивните, па со ходсмот, па некој чуда да правам, па да се... Не да им се заканувам, ама едноставно да им кажам, нема да ви доплатам ако за експедицијата, ако не ми дадете интернет, не морам да им работам, функционирам, имам фирма, мелови проверам. Не ги што го за мелови, тогава што беше да одобијам кај сум, што сум и до каде сум. Добро, може да ги видите тие клипови, се интересни, доста овака, кога објави дека... Дека нема да завршите експедицијата, вака малце разочарано ми делуваше. Да, и изморено. Јас уште 6-7 повеќе да беа девојки, ние 20 садички беше. Во... Не, сам бев во Македонија, сам бев од Балкана, немаше никој. Едноставно пред да тргнам ги предупредив само да немам некој од локалните тука наши комши, да немаме сукоп, пошто јас сум со македонски знамења, а едноставно сам кажа на полците, тргнете све на страна, тргнете ме од таква, ставите ме од друга екипа, али немаше никој од Балканот. Не знам да еве ќе откриам, имав мисија горе за Македонија, обраќање до Обединетите нации, ама не успеав да се искачам. А имаше сакаше нешто? Да, имав многу мисија, ама тоа ќе се префрли наредна година. Добро, имаш пак прилика. Книгата е отворена, од 100 страни стигнав до 97 страна, трите страни ги завршувам другата година, а дај Боже да ги завршам, нели нормално. Инаку кога се качувавте, чекај како се кажеше на Дамаван се викаше? Дамаван, таму ја пеевте едно име имаме? Таа песна на пееме сегди на Килиманджаро ја пеевме, да, сегди. Ја, много јако дека имате русин екипа, ја дека ја пееш. Илја Деревјев, инаку член на, верува ли не, постои така наречено друштво на неозбилни велосипедисти. Така се викаше? Да. Илја... И сум им свирал дури на една журка на Китка, и не ми се вираше дека постои такво друштво. Така чекај ова некое зезање. Не, јас сум таму член нивни, да, се велосипедисти. Значи, тоа ти се велосипедисти кои што
возат по 2-30 км, джапаат гајба пиво или така, нешто. Ето така, станува се, вртат кобасички, се еднеле, све еднеле. А враќање? А враќање исто малце потешко враќање, да се стигнува некако добро. Нека има, имаме рани по, по телата, али отпаѓање и така натаму. Да, и без сознание, да, и чудо врагу. Да, се, и тоа се случува. Се се случува, па некој ден ќе се преспие. Па не може да биде неозбилни велосипедисти да биде се максимално овој, што би се рекло. И таму ја видов таа снимка како ја пеет исто качени нагоре, додуше со пола сила, да, нешто со точат си, едно, па, нема, да, не може, горе, горе, горе е таков воздухот. И споре, све е пијано некако од воздухот. Па добро, ово е исто како да сте излегли од кај, кај жути, да речеме, да, от овакво, да, и се продолжи. И каква држава е Иран? Тоа се да те прашам. Тоа е едно посебно искуство исто ова да спомнеме. Иран се запознаме само. Имаше ти од Техеран некои мини репортаж, некои пишани. Со супер дечки се запознаме, да, поготоа седниот тој. Не знаеш, вака доста е затворено и сите има впечаток, не знам таму. Јас им кажав лично на Иран, ја и сега бев со екипа на на Манаслу со многу луѓе од Иран. Една девојка и повеќе дечки. И им кажав дека Иран е фантастична држава. Паметни луѓе, учени луѓе, богата држава, нормално парите за владата, не за, не за народот. Но, друго мислење имам јас за Иран сега. Фантастично, супер мислење. Јас Иран им кажав и нив во очи. Иран го знаев само од американските филмови како Иран го представуваат американските филмови. Иран е фантастична држава. Добро, имаат и фантастична филмска продукција, кој не излеал барем 2-3 ирански филмови, не треба да дискутираме воопшто за тоа што... И... Да, добро, додуши таа слика може не е реална, знаеш, малко таму побогати квартови се фаќаат и така натаму. Се, не знам како е... Имаше, да, вака, ние, да... Ние од 9 дена, 3-4 дена бевме во Техеран и си правевме супер журки. Нормално без алкохол. Пиевме без алкохол, ние. Нема, тоа е... со 0%, да. Иако доста од домашните дома си прават ракија од суво грозје и пиво. Па ни дава испод рука. А тоа е како илегал? Да. И не смеат? Да, нема шанси, али ми кажа... Затоа строга верска, како си религиозна точно, полиција... Точно, точно. Ова сега што им се случува со девојката, што тепа со марамата, што си ми така натака, сега имат голема изборе со иранчаниве, ке прерасне во голема револуција да се симне оваја влада, да доде друга. Па добре, убија 2-3 девојки таму, тоа беше... И многу повеќе, на дечки што беа планинари, нивни пријателчиња. Едноставно, порано беше можеби пред неколку години 60%, 50%, сега веќе преку 90% и луѓето сака да се врати најверојатно Иран пред 79-та година, пред револуцијата, што беше да се врати стариот Иран. Се американци а не затворениот. Не знам што ќе. После те се ќе намирисаат ситуација, ќе видиме што ќе биде. Добро да ги ставиме овие овај дневно политички теми, али ме интересираше, знаеш вака екзотично е кога ќе чуеш Иран. Да, ја. Не знам многу луѓе што. Ја веќе имам покани Иран, Аргентина, Хонг Конг, Тајван, Романија. Едноставно имам само дојди и ќе се веселим пошто таму. Чеки, Јужна Америка не се ја посетил уште. Да, не сум ја посетил. Да, сакав аконкагва со точак да ја идам заедно со Нешки и со Русот. Правиме тешки напори и еве и сега се запознав со доста иранчани кај што беа и гајдови водичи каде што се по 40 пати ја го качија Дамаван, највисоки ова Дамаван аконкагва, највисокиот на Јужна Америка. 6900 и таму некои високи нешто 3-40 метри фалат. Не ме интересира веќе, мене мојот пат е на Хималај, Непал. Тоа е, а? Да, значи, таа некоја магија таму. Не ме интересира кога би бркал Севен Самит, може би видел. Сакам со велосипед, ама таму не ни даваат аргентинска влада не ни дава дозвола пермит со велосипед, само пешки. Не ме интересира пешки. Чекај, а овие врвови хималајскиве не можеш до крај со точек, нели? Не. Одиш до негде? Не, нема шанси. Новие врвови, новие носумња, дарки, па невозможно. Нема шанси. Вака, може со сноборд, може со параглайдер и може со ски. Со велосипед нема шанси. Едноставно, на грб ки си го носиш велосипедот, на грб ки го симнеш. Не можеш да му се качиш на велосипедот. А што ти е... Филмот сега да го носиш велосипедот догоре да го Не, епа не ми е тоа филмот, затоа веќе идам овде, идам како планинар, и не идам. Сноборд, како... Што сноборд? Ода со сноборд па се спуштаат сакаш да кажеш? Да.
И со ски, од врвови, од тие врвови. Да, идат и со бајли, и со скиите на ранец, се качуваат, нели, со дерезите на, на нозете, на чизмите и со чеканчињата, некој што ги викат. Не, затоа што сами бордам, малку ми е, тама се спуштиш, тоа па, е, главината тепа, ја мислам. Еве, лично 2019 година, мислам дека пред да тргна на Хималај, прв пат со велосипед, која бев на Хималај, од таму јас се заљубив во планините и, и се свртне малце тркалото по некој планинарење. Значи таа година бев ја на некој фестивал, имаше еден бугар каде што држеше презентација во МКЦ, во Фрусина, дека со сноуборд се качи на, на истот врв, Манасл. И се спуштил? И се спуштил. Да, се спуштил, да не му беше баш да, и немаше некакви кои знае какви снимки, имаш некоја далека снимка. Не можеш да, не можеш да скијаш како на нашите планини, идеш, скијаш, паѓаш се, тркалаш, пак продолжуваш. Пошто и немаш ни да дишеш таму како што треба. А надоле спуштањето знаеме и на скијање на слобод како е тоа чувство кога се кажаш, нели таа се разречува воздухот, кислородот како се качуваш нагоре. Како чувствуваш? Што се случува со организмот? Затоа што мене, ја морам да прашам, пошто сум лаик малку, мене највисок врв ми е Церепашина, ама со кола до, доле до овакво, до СМ, како си кажа, и од тука со скилив договор. Да. Со сноборд, тоа ми е рекорд. Да, се иде полека, се иде споро, се е некако пијано, се е некако еден-два чекори, па пауза, еден-два... толку е тешко, иако не носиме кој знае колку тешки ранци, помеѓу 10, 13, 17 кила, ама самиот воздух не шамара планината со воздухот. Со студот, тоа е плюс, студ е плюс, тоа воопшто не го ни рачувам, не го не шамара, со риткиот воздух и не ни дава да се движиме побрзо. Никогаш не се потиме, нека ќе рече дека тамо, еве пример, ја овој пат не се бањав 30 дена. Ама проблемот е што оно што е интересно е што ние тамо не се потиме. Све е толку ладно, не можеш да се избудиш, не можеш да засмрдиш. Под мишка не можеш да се забудиш, што вика. Абе едноставно сите се пипаме, ова сите се пипаме, нели, избричени. Ако се пипате? Абе се пипаш, нели. Не. Гледаш дека све е окей, све, можеби ние мирисаме после кога ќе стигнеме во хотелот во Катманду, ама додека сме горе сите сме си окей. Имаше бескамп е цел свет. Имаш профили, различни профили на луѓе, од обични луѓе до милиардери. Али сите сме во ист кош, сите го јадеме студот, висината, болката. Да, ризикот за секој ист. И најинтересно е горе што јас од тие 400 луѓе со 200, да речам, се дружев, од кои 30-40 немав јака дружба. Сите луѓе беа слични како мене, сите беа отворени со душа да ти помогна, да им помогнеш. Значи, збориме, немаше превара кај тие луѓе, актерство и глумење, лудило. Тие другите 5% не беа некои лоши, али беа лигави типчења, ама и тие ги тргнава страна. Али овие други сите беа окей луѓе, горе не може да иде некој покварена душа. Нема шанси. Горе сите знаа кај дат, што идат и беа свесни дека може да не се врата дома. Беа свесни дека може да им ги сечат прстите на рацете или на нозите од смрзнатини. Се случува тоа? Многу пати, сега се случи. Колку пати имаше рескју, па полнење, били дробови со вода, па значи не е нормално, ностоп само кружат хеликоптери. Хеликоптери, аз во живота не се видел на ден по 50 на хеликоптери. Мислам, тоа се 4-5 хеликоптери кои ротираат цело време, болница, Катманду горе и цело време. Така, имаше многу неискусни, али богати луѓе, што сакаат да се качат од прва, па планината и вапна шама. Чеки, кај беше тоа? Имаше некој проблем, некоја фрка со владата, некеше да... При некоја спасување, што беше тоа филм, ни го гледав, некоја да пуштат хеликоптери, тоа е покриено државата, тие го покриваат самите? Па не, види, ние, за да добиеш пермит, дозвола од Министерство за туризам на Непал за овие големи особни дарки, или било која седмица или шестка, како ама дабло млани, тоа се експедиции, за да добиеш и да бидеш присутен во обескам со полно планинари, мораш да исполниш многу барања. Едно од нив е да имаш покритие од 25.000 долари за хеликоптерот, за некој да те спаси. Ти тоа го плакаш? Да, тоа го плакам. За жал немаме ние во таква Македонија, па морам да идам преку Словенија. Сум член на Планинарска федерација во Словенија, па таму да плакам осигурање и да можам да имам картица за да, ако нешто се случи,
да биде се како што треба, затоа што горе, веруј ми, никој не може да ти помогне. Ние сите што си бевме доле, што се дружевме, кој ќе трнеме нагоре, од бејскам нагоре, едноставно секој е сам за себе. Никој не може да ти помогне. Толку е горе тешко, што некош е тешко да помислиш водичката во шаторот од едно од друго место, се задишуваш, да излезеш надвор по голема нужда од шатор, да излезеш надвор да се облечеш и пак да дојдеш во шатор, е 30 минути и ти си многу уморен. И затоа за мала нужда носиме ни големи бидони пластични со голем отвор и цела вечер тука си функционираме. Чај ќе преме. И си се топлиш у вреката да спиеш. Со истото, ти си се топлиш. Озбилно, озбилно. Сите го практикува. А и тоа брзо се лади, бе. И тоа брзо се лади, да. Минус 20 минути ние имавме овде. Ние за последната вечер бевме 6-7 луѓе, кај што ги молевме, два дена сите се симна. Јас тек на 3 октомври, значи они на 2 октомври и на 1 рекоа готово, завршено е, симнувајте се надоле, надоле кога сите се симна имаше две лавини смртни. Јас им кажав не идам сега зашто 150 луѓе да надоле, е многу опасно, ќе идеме утре. Два дена ги молевме 6-7 луѓе да не пуштат нагоре, не пушти. Немаше шанси и на крај ни кажа, ако толку сакаш, јас си спокарав со тие директори на агенциите. Ако толку сакаш, еве ти апленатиди. Нема шанси да тргнем сам, се пропаѓа по метро и 20, нема шатори на камп 4, каде што јас не можам од 6700-800 директно на 8200. Може би можам, ако е натапкан снегот, ама ако има нов снег, мора малце да се направи пауза на камп 4 од 3-4-5 сати, па да се продолжи навек. Okay, на здраве. Како бе вамо не настина на овие над 6000 овде? Не, и таму бе боле, значи, има. Значи, е, практично гледате практично совет за сите идни алпинисти, ако сакате да преживеете во екстремни услови на поголемите висини на Хималаите, тогаш пите пиво повеќе во текот на денот, за да може да обезбедите доволна количина на, како си като, мокраќа. Мократја и да може да се стоплите. Само кратко трае. А треба да се пие во 4-5 литри на ден течно среди ради висина. Значи таму сите пијат и да уеце. Чека алкохол тоа не подразни. Не. Ке се напија малце пивце едно до две, али тоа е све после експедицијата. После качување. Тоа ше многу интересно, да, со пијање пива. Не полима интересно пиво, стакливите шишени им се 660 мл и 8.6% алкохол. После три такви, почувате боли глава. И сега, ако си негде на планина, и сега не знаеш дали од висината те боли глава или од алкохолот. 8.6 на 660 мл не е малце. А знаеш, ако не ги испиеш тие пиво, а те боли глава, тоа ще е од планинава. Да, дефинитивно. Добро, вие имавте една експедиција интересна на Килиманджаро, се качувте? Да. Со точаци, да, така, да, ако не се лоши. Исто со истава банда? Со истава банда. Какво друштво сте собрани, тоа е? Па затоа што тоа се дечки одбран од, значи сите сме иста крвна група. Треба сте малце луди сите. Нема никој да ти кука, ако преспиеме една вечер или ако има невреме или што барам јас овде, ајде да се вратиме. Значи таква екипа не сакам, сакам одбрана екипа, а екипата е одбрана и тоа е тоа. Нема мрдање. И што ве натера на тоа да отидете? Па беше некој. И па натера затоа што 2020 нигде не бевме. Едноставно седиме декември месец, слушаме со Нешко, викам, слушај Нешко, ние ништо не направивме, викам. 2020 година со корона. Дај да идеме на Килиманджаро. Килиманджаро се качува февруари месец, многу е добар за качување. Нешко вика, па супер, тоа беше некој 5 декември. Па супер, вика, имаме 14 месеци за спремање. Не викам 14 месеци, викам, сега. За два месеци. Не. Да. Ке му сеам на Рус, јави му се. Му сеам на Илија. И ние тројцата, реков ми идеме со велосипеди. И после направивме уште една екипа од Филип, од Кире и од Ирина. Они беа планинари. Они со планинарење се качува, ние со велосипедот. Али едноставно, секој ден идевме исто, заедно. Не можеш да идеш, ние ако сме со велосипеди побрзи, не можеш да идеш повисоко ради аклиматизација. Чеки, Килиманджаро е малце поблага, барам од она што го имам видено. И па, до 4700, да, ама од 4700 нагоре немаше, ако знае колку многу снег, али има големи карпи, тука пак не може да се вози. Оштра е. И пак, да, пак точаците со нас, на грб. И едно име имаме. И едно име имаме, да. Добро, сега да те прашам, вака, ова, кој ќе ги видиш во експедиција, вака, некои се поблиско, некои се подалеко. Чини све тоа. Треба да се наваат, предпоставам, не знам колку е една ваква експедиција, Непал е уште подалеку, ај, Килиманджаро не е баш близко,
ама треба да се набават средства, треба да се има некој буџет. Гледам таму, рекламираш некои производи. Да. Предпоставам дека помагаат, како помагаат, не знам, меѓутоа, мачно вака делува, не знам. Едно нешто што научив оваа година, збориме за 8 милиардар каталани или сторина, бевме на 6800 и на технички врв, алпинистички, многу убав, али... Кој беше тој? Ама Даблам. И тој ми беше раскртен за дали ќе продолжам понатаму или не на 8 милиардар. И сватив дека мојот тело има пасош за таа висина, значи можам да издржам. Не секој човек може да иде на големи висини, затоа викаат Хималаец се раѓа, Хималаец не се создава. Некој има искусни планинари, алпинисти, ама не може нивното тело да издржа на висина на 4, 505 или 6. Али тоа беше едно со 6800. Ова со 8 над 8000 метри сватив колку е голема, гигантска, мегаломанска гигантерија е планината за нас. Од крева си тоа се дупки, идеш пропаѓаш у амбис, ако не си заврзан за јаже. Имаш глечери што се мрдаат, отвараат, имаш лавини и сватив дека со 8 дарка со право се најтешките нешта. Да не речам во некои држави кога искачуваш 8 дарки ти даваат државна пензија, ти рачунаат како олимписка норма дека си освоил. Кај нас здравје Боже, дај Боже некој да биде во пример Сашко Кедев, доктор Сашко Кедев има 5 врва, највише од кои оваа година качил 3, од 4 овида 3 качил. Дај Боже. Чекај, беше ти во некоја експедиција со него? Не бев. Јас сакам да направим македонска експедиција, ама тоа кошта многу. Да речем, една експедиција за еден планинар е помеѓу 20 и 55.000 евра. 55.000 евра за Монтеврест, а помалите врои со 20.000 евра. Па многу луѓе ми викаат за Малдиви со 20.000 евра, дека многу пати со фамилија да кидам натаму или било како, ама не ти привези. Некој ми кажа ти си купиш мотор, ќе го види, ќе го купиш мотор кола, ќе го галиш, ќе го гледаш секој ден, а вамо вика ем не се искачи, да, ама у душата е друго, у срцето е друго. Кај сум бил и колку е пример, мене кога се вратив уште третиот ден од Непал, ми дојде член на висока горска комисија порано во планинарска федерација, доаѓа и ми честита, се вика Марин планинарот и ми честите. Ја ми кажам, зашо ми честиташ кога јас не се кажа, јас сум тажен. Не вика ти честита, затоа што ти си сега најспремен во Македонија со најголемо искуство за лавини, ми вика. Ти кај си помрел? А таа планина важи за... Да, лавинска планина, ама Јовајна се погодија многу лавини, значи страшни лавини. И јас сватив дека сега имам поголемо искуство. И како си го враќам филмот, гледам кај се сум бил, што се сум поминал. И убаво ми е вака, кога ќе видам, али се јапан, не ми убаво што пак истата приказна треба другата година да ја повторам. Пак 30 и кусур дена, отсуден од дома, пак шок за фамилијата, кога ме нема. Да, бе, гледам, ти пишуваат и на профили, да, враќе се назад, страшни, пази што правиш, не страшни се десни коментари, големи, значи, од WhatsApp, Messenger, значи, Viber, ностоп коментари да се вратам. Ама мене не ми се враќа. Нека тргне некој во ваква приказна и нека види како се чувствува горе и кај му е паметот, врвот или враќањето. Јас секако ќе се вратам дома, да, тоа ми е... Не, тоа со алпинизмот и со качување по планини, ај некој по-аматерски, да речеме, по-лоу левел се занимава со тоа, некој води во екстрема, меѓутоа мислам дека не познам човек што почнал да се занимава со тоа и престанал, знаеш, некако им влегува, ја, додуше, не сум пробал уште, имам нешто аматерски. Да, нема. Качување, ама не е тоа. И нема враќање назад, ги гледам, она, знаеш, влегува и викенд, да, дојде нема, и сите се негде. Тоа мене ме плаши или па ме радува, затоа што влегов у тој колосек и са сакам едноставно сега година да сум во Непал. Едноставно Непал ми фали као втора држава, сега засага така убав. Слушај, ќе станеш као Бред Пит, како беше ова, 7 years in Tibet, така беше? Да. Ти текнува ко остана тоа нешто поразумеваше со втора светска војна. Имаш еден интересен, скоро ќе гледавме вака на овие снимки по планиниве со брадава и со ова, сега си мацет, да, меѓу фаза, да речеме, сега си подпуштал, оди, беше забречен човек, не можеш да те познае дека си ти. Па, шумно, да, ти навикнаа луѓе со ова, ама сега го правев мов рекорд Муабетов, ти држи топло, сакаш да кажеш, брадава? Па да, не толку топло, колку што да немам проблеми кога има големо сонце. Чекај, бе, онако тип, кога ти мрзне, брада, и
Не, е, и по проблем е да мрзне брада и не смееш да ја да ја вадиш, мора да се зимнеш доле и полека само мраста сама да се стопи, зашто ако ја откинам со се кожа, да, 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 многу е многу зезната. И тоа све се учи полека горе. Вадиш брада и образот ти го нема. Да, да, ти го нема. Многу откачено. Е, да, добро, ладно е многу. Горе е многу ладно. Кои се, кои тоа се прашува? Кои се температурите горе? Како се движи тоа? Зависно од тоа како се. До која најниска може да? Па јас кога требаше, јас требаше 3 октомври, 2 октомври да бидам горе, па нели ни забранија, али беше 2 октомври требаше да имаме горе минус 30, збориме минус 30, али вечерта предходно во камп 3 имавме минус 27, си имавме журка со една романка, тајванка, дечко од Аргентина, една турчинка. Не, едноставно си имавме јадење и пиење спремно за сами, за последниот дел, за последниот ден. Ја имав две боци од шишенцо 250 мл кока-колчиња си ги имав како за енерджи. Имав некои такви интересни гелчиња, нешто каде што ќе можам да издржам, јаболк имав каде што чоколадца каде што ќе издржам. И сите си направивме една гозба, затоа што знаеме дека више готово, нема шанси да нагори, имавме супер жур. Со минус 20, ладно отро беше. Викаш без електролити ништо нагоре? Да, без електролити, да. Но што ти е вака не само ја моето тело, него сите спортисти мора да конзумираат. Што ти е најважно? Какви се тие, ај да речеме, затоа што знам фудбалери како се спремаат, нели се подготвуваат, не знам кошаркари како се подготвуваат, не знам пливачи јадат многу, трошат и така натаму. Претпоставувам дека немаме јадење многу. Одека немаме апетит да јадеме многу и со сила мораме да јадеме. Ја не полската храна многу не абендисон, па што е тоа, нешто блиско е до азиска кујна, до индиска тука, нешто е блиско, ама мене не ми се свига тоа баш, но кари нешто, па да, па морав да пилешка на чудни начини, значи на 20 начини спремно, од кои 3 начини се под нашиот просек на спремање, други 17 воопшто не ги ни глав ги заобиколо. Мораше да ми прават кајгана или јајца ноха од двете страни убаво печено, па пржено, па помфрит ги тера, па некој кашкал од јак нивното животно, нели јак сирење и нешто јаболко, патлиџанче, не можев да јадам. Супи имаат интересни, супи имаат интересни чорбичке, але ова друга ова храна, пример тоа домат нивното со ориз, со бучкориш, не можам тоа да. А што викаш, горе нема апетит, а? Јабе се попа, горе нема апетит. Како се качваш? Горе јас 4 дена на втората ротација бев тие планинарските метални чаши по 200 мл, 150 мл, е па една таква чашка ќе ми наполнат со супа, са бале, една навечер и толку. Е, како то држи? Значи премногу трошиме калории, него што взимаме. Не, па затоа те прашувам, дали пред да одите што пиење чај? Дали пред да заменете на експедиција нешто се? Не, нема. Ама тоа е кратко, може да се товаше да издржи 2-3 дена. Ама не може 30 дена горе да издржи. И мора да си премногу спремен. Кој не е спремен физички, за психички да не прамуваме, ако не си психички не е интерга. Али мора да си 100% спремен физички, за да го издржиш тој напор цело време, горе-доле, горе-доле, секој ден, горе-доле, горе-доле, горе-доле. Добро, психички веројатно помага многу и тоа што сте во друштво, во банди, да речеме, па тука... Да, ама и многу пати сме сами. Ја, например, неколку пати сами, ке ми нареди од агенцијата, мора да се знаеме доле има снег, па јас ке им киднев, па идев сам до друг базен кап, односно до Висински кап. Беше недисциплиниран? Па не дисциплиниран, затоа што ако ги слушав нив, јас ќе останам само базен кам, па си трнав нагоре сам, затоа што сватив дека не ми е проблем. Трасирана е патеката, имаше нов снег, ама има јаже и зашо да не идам сам. Да, точно, ако дојде невреме, може да се случи се што со мене, ама ја имам над 18 години, не може да ми кажат што да правам. Само одлучуваш. Па да, ставна сум тамо сам. И да се деси нешто, никој не може да ти помогне од нив. Еви да сум со нив и да загинам. Никој нема, никој не одговара, ние подпишуваме страшни документи таму дека никој му ништо. И дури давам броеви од дома да се јават, нешто какви документи подпишува, уште пред старт декам да се чудиш декам подпишуваме како да идеме и нема да се вратиме. Војно. Да. А колку, не знам сега ти дали си сведок на една експедиција, сега ова е глупо просек да вадиш, меѓутоа колку загинат има? Обичајно вака. Е па овој врв. Ама јас знам дека тие планини се полни со мртви тела она. Овој врв ме наследи 5 по смртност не е 5 во проценти, али по смртни случаеви збориме, они вадат просек на колку искачени, колку умираат, а иначе највише до сега има нели на Монтевере затоа што е најпосетуван, али има настој на 5-то место.
по 84. Додуша четвртата или третата се по 82-3 тука се близко со К2. Јас не успеав да видам ни Лани на Амадавна, ни Лагонија на Манаслу, не успеав да видам мртво тело. Видов на лавините како паѓаат луѓе, ама тоа брзо, или не гледам како ги откопуваат, или ги носат хеликоптер директно за Катманду. Али ја вака да видам стари тела од XX години, не. Тоа се гледат низ процепите, низ кревасите, која паѓаат, која се поместува, глечарот секој дневно, ама ја не успеав на Манаслу, видам и супер ми е. А има сведоци кои што... А има, да, има, да. Уезил. Да, па ама види, никому ништо. Јас знам случаеви каде што луѓе идале нагоре, па некој бара помош, никој не му помага, се умира и тука седи неколку денови додека не дојде нека експедиција или владата од каде што си потекнал да испрати експедиција други членови да го соберат, ако сакате. Мокол кој филм беше некадва, кадо си кажа не. Има Еверест се викаше да. Филм. Кој што беше номиниран за Оскар, баш таа проблематика ја вработува на останати, не знам, цели друштво она што се вика, да. Мртви ги оставаат и поминува буквално следниот алпинист оди нагоре ги гледа, нема шанси препознава никого, не може шанс, да не може го симнат. Никој на никого не може да му помогне. Никој на никого не може горе да му помогне. А и хеликоптерот иде до 6700, 6500 искусни хеликоптерџи пилоти не лидат. Така, може да 6800. Ако се деси тоа на 74-та, ќе треба да иде експедиција други луѓе или шерпаси, да се плати, да го донесе телото до таа висина, па хеликоптера да го однесе, ако сака да се стигне фамилијата, да си го сака човекот назад. А што е со шерпасите толку, толку особено? Тие се навикнати дека се локалци, имат некои вон човечки способности. Да. Знаеш што е како мали зборевме, кога ќе разговараме за качување на Хималаи, шерпас кој ќе кажеш, го доживуваш како како јети некој, што знаеш. па буквално она, знаеш, нешто облечени по блуза, по ова и се качуваат нагоре. Има област шерпа таму каде што повеќе села има во таа област и сите што се таму, а се занимаваат со планинарење, односно гајдови со се водичи имаат, на неговото име и призиме има шерпа додадено. Не се сите шерпа, али има доста што се а шерпа. А малци туризам има? А? Малци комерцијал? Малце повеќе ставија непалците туризам, малце повеќе ги дигнаа цените, секој години да цените нагоре. Добре што сум трговец и ове 3-4 години научив доста и можам да се ценкам и да спуштам добри цени ке непалците, иначе прават маф. Ако те осетат дека имаш финанси, по овие големи држави европски или американски, страшни суми плаќаат, страшни суми. Тоа што мене ме кошташе 20.000 евра, некој ги плаќа од 35 до 100.000. Имаш VIP со подигнат кревет, да не спиеш доле во вреќа со подигнат кревет, со интернет секој ден, која кола и пиво, кога ги да посакаш. Значи имаш камин туризам. Се качуваш на врв над 8000. Па еве после втората лавина 200 луѓе со хеликоптери си платија по 5000 долари од базен камп да ги однесат до Катманду, не ги ни сакаа турбиците. Ти правиш овака? Да. Не ги ни земаа турбиците од Бејскам, него директно од камп 2, камп 3 директно, неќе на се симнат зашто знаеш дека може да ги пукне лавина. И си отидо дома. Па се разречи планот. Тоа беше супер. Ама па не доживеале ти што си доживеал. Да се враќаш и да се тресаш. Да. Да, авантура не беше од камп 3 да се вратиме надоле. Јако. Сите си функционираат вака, нема мене да ми се деси. Сите така функционираме. Не, јас сум спремен, Да. Ама мислам дека малце внимава. Ти кога се качуваш нагоре, имаш тоа мисла дека може да не се вратиш? Дали си свесен за тој, да речеме, ризик? Секогаш пред да направам нешто во животот, не само за планина. Не се гледам како размислуваш, онако си го рекол, више разгазена патека, што сега знаеш, ќе отидам догоре. Јас, а не знаеш оде чему? Мене ме спречија последниот ден која ми кажа, иди ако сакаш, дојде еден француз, постар чикица, нешто испод 60-ка тука, ми кажа, лазе, не иди нагоре. Знам дека сакаш, знам дека си тажен, биди среќен дека ќе се вратиш дома жив и здрав без никакви сечења. Да? Ама вика, нема да бидеш тажен, веруј ми, експерт сум за лавини, вика, од Франција беше планинарски клуб води човеков. Не иди, пукат денеска многу лавини. Не иди, вика, не смееш да идеш. Само жив и здрав, ако се вратиш во Македонија, ќе можеш пак да се обидеш и да се качеш на овој врв. И така некако ме убеди да не идам нагоре. Инаку, тенка беше границата да... А трна некој? Никој.
Но ние 6-7 луѓе, јас им понудив на тие, да идеме нагоре да се менуваме, ке газиме нов снег и ке се менуваме. Им понудив на Шерпасија, Шерпасија ни каже и дори директор на агенцијата, Шерпас нема шанси да ви дадеме, немаме Шерпас за умирање. До там. Да, иначе ова е, до сега не сум бил ни на радио, на телевизија, ова е прво нешто што го раскажа, овака, кај шо ќе иде по медиуми. Па добро, не знам кој колку те викнал, знам нека МТВ нешто те дочекува. Не, ама не, осега ако се вратив, реков не иде, ќе има време, али еве, искористи. Добре, сега, за мене мораше да раскажеш. Джекпот, да. Интересно, значи, ова е ја искрено не знам дали би се вучил до таква авантура, не знам, ти рипнеш од Харпа негде па сигаш. Кога гледаме планината од доле изгледа опасна. И таа е опасна. И нели мора ние да се почитуваме планината. Ама како идеме нагоре од бейс, од камп на камп, едноставно викаш, мене ми е лесно. Еве уште малце, еве уште малце. И тоа ми беше мене нас не беше проблем да се качиме од 6700-800 до 7400, каде што беше за кратко растојање дзит, тука пука алавини. А после веќе од 7400 до 8163 ќе имавме благо искачување, каде што немаше таму нема опасност од лавини. Може да кажеш дека е остра, па после тоа е малце како да. Мисо рамниче? Да. После како гори. Секој од тие врвови има своја некоја, гледаш, специфика. Секој има своја веројатно и свој начин на подготовки како ќе се качува. О, тоа е више нека. Да, мене ме збуни што јас мислам дека Манасло е ќе биде полесен врв. И те како имаше тука големи вертикали качување по јажења. Чека имате и она со чекичи со чуда по клайминг она баш она по мраз не, ама пошто имаме јумор, специјално средство, нели сме два пати сме осигурани на јажење со јуморот, каде што иде нагоре лесно, па се искачува него и плюс имаме уште една као сейфти. Не го разбирам тоа баш, да, како е, доле ставаш као штрафови се, тие ги ставаш, доле ги... Не, има една рачка, влегува јаже и има боцки. Нагоре иде без проблем, а надоле боцките се ужлебуваат. И тоа може да ти издржи комплетно овака, надоле или 2-3 Не само што, види, може да издржи, ама таа имаше на моменти по 70 луѓе на едно јаже, на едно врзување, абење на јажето и ќе мога готово, ова ќе пукне. И имаше неколку пати пукнување на јажење. Ама немаше нешто по-озбилно. Ма никој не знае. Зашто има некој така како мангопски се спуштаат, па ги оптеретуваат. Секој се гледа сам за себе, никој не гледа сейфти. Секој се гледа сейфти за себе, али не и за тие што после него треба да се симнат или да се качат. Мислам дека тоа е малце на подругу ниво тамо, барем како кажуваше ти дека има некоја во бејскам, да. Кохезија, ајде кажем. Во бејскам, да. Хармонија, салон хармонија, меѓу сите. Ама нагоре е секој сам за себе. Нагоре секој гледа да преживе. Ајде се вратиме малку на оваа тема со велосипедизмов. Докај си со тоа? Губата ли малку или? Не, возам. Мене гледам се... некоја трка, си возил каде било ова? Гази, баба, хајс? Ама тоа одамна, тоа се икс. Абе, зашо 9-ти си завршил? Чеки не, са, нели вамо се качуваш? Не, ама икс години тоа, ама не, види. Зависи како што, значи имам испитал, први нешто што си правил, кај се тркал. Први, втори, трети мастер, во мастерс беше. Да, имав јуниор, млад јуниор, јуниор, елит и после на 30 години мастер. Само тоа батели, тоа јас кога батели в комплет велосипедизам, а после XX години, 10-12 години пак се враќам, влегам во мастер, само чека сега не се занимаваш воопшто со со трки со. Па не од 2013 не се занимавам. Сега ти само паси. Јас споро не организирав велосипедски тури за сите и рекреативни, и вакви, и онакви. Едноставно, на сите им беше убаво. Интересно, мене беше стресно да не се повреди некој со полиција и со брза помош. Сега едноставно гледам сам за себе и да малце по-агресивно, но по-агресивни терени, ама сам сум. Не влечкам никој со мене. И што ти се следни експедиции, освен да се вратиш на... Но, не па не знам, нешто, види, ќе испане некако во врв, пак некоја петка, шестка сигурно ќе биде, ќе испане некоја петка или шестка пред да се качам на Манасло. Ај, морам изгледа да почнам да идам малце низ Европа. Ја на Алпите уште не сум бил ни еднаш, а веќе три пати сум на Хималајите. А што е тамо предизвик?
Што е мало? Па има, не, па има, има, има интересни врвови. Зависи каков пристап ќе им дадеш на врвот, дали ќе идеш по нормална рута, дали по алпинистичка рута, дали по нека нова рута. Значи има и алпите се се многу незгодни. Да. И што е најинтересно се многу поевтини со една експедиција на на Хималај, па да не претерам, 40 пати можам да идам јас на алпи. Да, ма не се надусум. Не се. А мене тоа не ме интересира. Мене ме интересира за Хималај. Затоа не они да отидеш вам, па ќе се вратиш. Да. Јас не сум бил, еве сите гледаме по Facebook и Instagram, идат на Олимп, идат на Триглав, идат на... Јас осен мусал и Вихрен, овие бугарски. Вихрен видов си било. Да. Вихрен беше на... на Банско беше врвот, не? Да, така да, да, на Банско, а Мусала, а, да, а Мусала е, Мусала е от Кеборец. Затоа идам јас почесто Боровец на скијање, затоа што од тие 6-7 дена, фамилиарно сите четворица скијаме, 5-6 дена сум со нив скијаме, идам на Мусала и тоа не идам по регуларната рута, него идам сам по чудна рута што бугарите се крстат, зашто идам сам по такви рути, каде што има лавини, каде што има гребени и не смееш никако да идеш сам. Мене ми убава кога сум сам. Сам 9, 10, 12 сати, убаво се чувствувам. Психички сум по-спремен, кога има опасност, сум по-спремен и добро функционирам кога е напнато. Ама нема еднаш само да се случи нешто непредвидено. Па јави се дека нема да се деси. Да. Ова е добро, цела емисија зборуваме за тоа како човек треба да е подготвен, треба да е свесен за како треба да ги следи инструкциите, ама ја мислам дека нема ми се случи, колку е да е тоа опасно. Лазо Миновски, дами господа, тоа е неговото мото. Кој што да ми каже, сепак по моја ги терам на крај. Па да, добро, до душите да. Отвратили оваа последна, да не речем. Да, ми пиша коментари и Перока ми кази неке добро, сепак те надладеа разумот ово на умот, ама не од што јас, него од што морав, они ми кажа стоп. Ама и сватив горе дека сам од кантри до горе и назад ми треба 24, 6, 7 сати. Значи два пати да ме фати. Чекай, но... боци носите ли горе за кислород? Тие... Јас имав уплатено за кислород, три боци ми следува и ми следува на кантри додека спиев. Јас ги трнам на страна, не сакам. Се мачев, не спиев. От некојаш сум спиел 5, некојаш 7, некојаш 2,5 сати на ден спиев. Значи горе не се спие, али не употребив ни една шкавоца, дека мајки ги чувам за нагоре. Ако јас им кажам, ако ми треба ќе земам, ја ќе платам, ќе носам со мене. Тешка е. Некој вака ја проф, ама не можам горе да просам, некој вика 4, некој вика 7 кила дека е тешка. Значи јас ќе ја носев, али немаше да употребам додека стварно не видам дека ќе ми треба. Е сега, ако слушаме доктор Саш... Ако не искористиш препродаја таму на овие побогати, да шо... Доктор Сашка Кедев кажа... Јас го слушав еднашка, имаш интервју, нека емисија, и јам кажа дека убаво е да се користи кислород, дека кад тат тоа што... Ти ако искачеш врв без кислород, окей се чувствуваш, али ќе те фати после неколку години оштетување на мозак и некакви органи и така натак и така натак. Значи од после доаѓаат последиците? Да, тие. Треба се биде внимателен сепак. Добро, дами господа, ова е да, ќе дозволиш да направиме пузата за спонзорите кои што да. Ако може да. 30 на секунди. Имаме ли некој спонзор кој што се јави, уште го очекуваме, да би требало од јануари, па додека да дое јануари мала пауза за спонзорите. Ова ми е добро да се подсетам, знаеш, што не сум те прашал. Ете, кратка пауза за спонзорите кои ќе дојдат. Веќе дефинитивно ветено и се надаме нека од 1 јануари тргнуваме со истите. Е, не заборавајте луѓе, значи од оваа епизода, односно од претходната, веќе имаме имплеер платформа на која што може да донирате за Вербалиум и со тие ваши долар, 2, 3 и слично ќе можеме да си купиме нов сок за новите гости, кафе, што потребуваме филтер кафе, односно филтрите и слично на тоа. За останатите трошоци се уште немаме пари и се уште должиме на продукцијата. Пријателе, драго ми беше, обично знаеме повеќе да заглавиме со гостиве, ама мислам дека најинтересните моменти од ова, сам си кажа дека не си
Да. Не си кажувам многу-многу. Да, да, по телевизија, по радија, не, вака, неки пријатели што да, ја слушаа. Кој по телевизија и радија остана, вака да те прашам, кога луѓе те поканија? Во моментот никој уше, ништо. Знаеш како дојде тебе да ти се обратам исто, ние имавме една интересна пред година дена, еднака од дебата за возење на велосипеди, алтернативен превоз, алтернативен, и колку му е на Скопје потребно, нели? Да, малку вртење кон овие, овој тип на ој, пак ќе се видиме ајти периодов за таа тема. И едноставно, тогаш, нели, разговаравме за овие твои адреналински моменти кои што си ги имал, уште, тоа беше пред години, нешто веќе помина. Мислам дека не беше уште, така нешто, години кусур, мислам дека добро да овие моменти ги немаш уште поминато, и тогаш раскажуваше со страшна страст за тоа што значи да се качиш гори, како адреналинот едноставно тебе те влече, и тоа е некоја пасија која што... Магија, горе е магично, да горе е магично. Тоа ти е нешто како јако играм у понеделник фудбал, тоа ме влече, ама некогаш не играм, бидејќи не ме влече, ова е нешто сосема друго. Нема врска. Слушај, ти посакувам да се вратиш сега што поскоро. Не знам дали е фино да ти кажам што поскоро, затоа што таму тие планини си барат специфични услови, времења, кој период од годината се оди, така не се оди, веројатно во зима ли, како го гледаме? Еве има дел од Хималаи што се качуваат април и мај, дел на Хималаи, во Непал, другите пет врва во Пакистан, исто од Хималаи се качуваат јули, јуни, јули, и вториот дел од Хималаи што се во Непал се качуваат септември, октомври. За жал, ради мојата работа не можам да отсутствувам од март до се, али можам од септември, октомври, ноември можам. Само тие планини ќе ги бркам, тие врвови, каде што можам да отсутствам од работа. Треба да го видиш оној скетчот на како си каше хуманизам и ренесанса, не како си каше дечково на Инстаграм, не ми текна сега. Има доста добар скетч со тоа што значи денес да си байкер. Да, знам, не, доста помодарство да ти кажам, да, и у да. Тоа влезе, не знам, има добри поенти у тој скетч, тоа... као, не е скетч туку е говорен шега една. Го пратам и се што кажа си е на место. Така. За велосипедизм во моментот не е само тоа, не е само Македонија, во цел светот тоа. Значи, веќе магу стана и мода. Од цел света се купи скап велосипед, скап опрема, и ти си велосипедист. Меджети. Не, да. Не, тоа е тоа, ама са таа. Како беше што си взел, бе, вика, точек од 1000 евра. Додеш, ја шо го знам, бре, ја некоја ефтиниот од 1500, вика, не може од средно до врв да се качам. Земи се од овју бај од 4000 евра. Има бе точек си по 4000 евра? Има. И по 14-15, веќе забега работата. Ке трчам, не одам ни точек, ни ништо, ке си одам. Драго ми е што беше гостин во ова 10-то јубилејно издание, Лазо Миновски, дами и господа, како да го завршам со каква одјава дека е трагач по адреналин. Само толку. Адреналинист. Да. Може така се каже, некојаш, добро, Лазе про байк, сите го знаат, некои го викаат Лазе байкерот, некои го викаат ова байкер кој ќе кажеш, па и моторджиеве се лутат, затоа да, што байкери и се и они, велосипедист никој не употребува, не е популарно вака литературно да се изразуваме. И човекот кој што прави неверојатни работи, на кои што ретко кој би се осмелил, и би имаме неколку такви луѓе во Македонија. Да, некој да душе, не знам, или на замена, и не, ја чекам за едно следните изданија, ама ќе мораме да го направиме некако, не знам, онлайн, бидејќи замена за Америка, дури таму и предава сега нешто, стана некој професор на некој колеж, што стана, не ми јасно. Во секој случај нема многу вакви луѓе кои што трагаат по адреналин. Ео, Лазо еден од тие, и му посакуваме среќа и успех ли, како треба, што да кажеме? Или ти да се чувствуваш едноставно среќен и исполнет со тоа, ништо повеќе? Да ме држи воља, само да имам воља за нагоре. И кондиција? Да, за кондиција секако. И кондиција, и немај таму да ни се враќаш без прстова, например, ја као басист, за тоа не одам. Да. Нема резон, ќе отидам, ќе треба да завршам со кариерата. That's no. Донирајте за Вербалиум, ова беше уште едно издание, 10-то јубилејно, ќе ги слушаме Вселена Утика во ово издание на Вербалиум, а оно што сега да го кажеме, еден апел или повик до сите оние фришки бендови кои што прават тазе авторска музика, да ни се јават, односно да ни испратат мејл, порака на еден од нашите профили на Инстаграм, на Фейсбук, на YouTube може да се прати порака, не може, такво нешто нема како опција. Коментар. Но, или коментар се едно со оно што го работите, и наскоро ќе имаме снимање на нови македонски тазе состави кои што прават тазе музика, па пријавете се и тоа ќе го направиме со вас. Уште еден Вербалиум заврши, уште еднаш поздрав
до мојот гостин и до вас и гледате Вербалиум, лайк, subscribe, шер и така натаму. Сони шер. Сони шер, брат, се сони шер. Стасав на крајот на светот, страшна бура се спремаше. Сите знајни патокази од ветрот беа збришани. Седев на брегот, го гледав сонцето како догорува. Очколката крај моево уво шумеше симфонија. Гледав ветрот зад грпеден облакај озборува. И сите звезди облеко фракови и се поклонија. Стасав на крајот на светот, страшна бура се спремаше. Сите знајни патокази од ветрот беа збришани. Гледав под рамната плоча, трите кита ги немаше. Ставам слушалки, одбирам компилација о тишини. Сношти се прикрадував низ твојот сон, не знам дали знаеш дека таму сум бил. Мојта секо троскот меѓу испукан бетон, затоа со твојата подсвест направив дил, купив билет за твојот свет. Во мојот е како во стар филм ноар. Стасав на крајот на светот, страшна бура се спремаше. Сите знајни патокази од ветрот безбришани. Гледав под рамната плоча, трите кита ги немаше. Ставам слушалки, обирам компилација о тишини. Стасав на крајот на светот, страшна бура се спремаше. Сите знајни патокази од ветрот безбришани. Гледав под рамната плоча, трите кита ги немаше. Ставам слушалки, одбирам компилација о тишини. Компилација о тишини. Компилација о тишини. Седев на наметка, на плеките, на вечноста.